Во сите американски објекти во светот е подигнат степенот на безбедност пред објавувањето на извештајот за тајните испрашувања на ЦИА во борбата против тероризмот. Тоа е прво јавно документирање за наводната тортура на агенти на ЦИА врз осомничени припадници на Ал-Каеда по терористичките напади во Соединетите држави. Постојат некои индикации дека објавувањето на извештајот би можело да води кон зголемен ризик за американските објекти и поединци во светот, изјави портпаролот на Белата куќа Џош Ернст. Се претпоставува дека е можно по објавувањето на извештајот за испрашувачките техники на ЦИА врз затворени милитанти да дојде до протести па и нереди и насилства во некои делови на светот. Извештајот на ресорниот сенатски комитет, за кој беа потребни неколку години, детално графички ја представува историјата на програмата на ЦИА за трансфер, задржување и испрашување на осомничени лица, што по терористичките напади врз Соединетите американски држави на 11 септември 2001 година ја одобри председателот Џорџ Буш. Некои техники за добивање информации од притворените биле над дозволените од Белата куќа, ЦИА и од Министерството за правда. Според наводите тајни места каде што биле испитувани осомничените имало во Полска, Романија, Тајланд и Авганистан, како и во американската воена база на Куба. Активистите за човекови права и некои американски политичари сметаат дека некои од техниките, како недозволување на притворените да спијат и по неколку денови и нивно давење со вода, употребени од агентите на ЦИА, биле тортура. Од ЦИА велат дека техниката со симулирање на давење со вода била искористена само врз тројца притворени. Некои од овие техники потоа беа забранети од Џорџ Буш, но целата програма беше стопирана од Барак Обама, веднаш откако во 2009 година беше инаугуриран за председател. Според Обама, употребата на овие техники им наштетиле на американските вредности. Заклучокот на извештајот е дека грубите испрашувања не резултирале со некаков важен разузнавачки податок, кој не би можело да биде добијан и со непринудни средства. Ваквиот заклучок е жестоко нападнат од повеќето разузнавачи, кои велат дека токму ваквите испитувања довеле до големи разузнавачки сознанија за терористите. Според нив, овие техники биле неопходни поради загриженоста од можни нови катастрофални напади врз Соединетите држави, но и поради тоа што американските власти имале ограничено познавање за Ал-Каеда. Извештајот од околу 500 страници е само сублимат од многу попрецизниот извештај од 6000 страници, кој натаму ќе остане тајна.